Овој модул ги запознава едукаторите за возрасни и лицата со високофункционален аутизам со теоретските основи и практичната примена на управувањето со секојдневните активности. Вештините за секојдневен живот се дефинираат како збир на способности кои им овозможуваат на поединците самостојно, ефективно и соодветно да функционираат во секојдневните ситуации, активности и обврски. Кај лицата со високофункционален аутизам, развојот на овие вештини претставува клучен фактор за зголемување на независноста, подобрување на работната ефикасност и активно учество во заедницата. Модулот става акцент на практични пристапи, индивидуализација и примена на интервенции засновани на докази, со цел поддршка на автономниот живот. До крајот на модулот, учесниците ќе ги дефинираат вештините за секојдневен живот и да ја објаснат нивната улога во постигнување независност и автономија. Ги идентификуваат трите главни категории на вештини за секојдневен живот: лични, домашни и социјални. Ги анализираат предизвиците при развојот на овие вештини. Ја објаснат поврзаноста помеѓу вештините за секојдневен живот и адаптивното однесување. Ги опишат интервенциите засновани на докази за подучување на вештини за секојдневен живот, вклучувајќи ја и програмата СТРОУ. Го применат пристапот на скалирање за постигнување цели, ГЕС, за следење и мерење на напредокот кон индивидуализирани цели. Развијат индивидуализирани програмски планови за унапредување на вештините за секојдневен живот. Имплементираат практични стратегии за справување со конкретни предизвици од секојдневниот живот во различни контексти. Ја разберат и применат анализата на задачи и чекор по чекор пристапи. Применуваат позитивно засилување и адаптации на средината со цел поттикнување на развојот на вештини. Вештините за секојдневен живот се категоризираат во три области. Личните вештини вклучуваат самогрижа и управување со здравствената заштита. Домашните вештини вклучуваат домаќинство и подготовка на оброци. Вештините во заедницата вклучуваат екскурзии во заедницата, купување намирници, транспорт, користење автобуси или такси, и управување со пари, штедење, трошење, буџетирање. Истражувањата покажуваат дека вештините за секојдневен живот, заедно со комуникациските и социјалните вештини, формираат адаптивно однесување што им овозможува на луѓето да функционираат независно како возрасни. Посилните вештини за секојдневен живот се поврзани со подобри резултати во самостојниот живот, вработувањето и развојот на пријателствата. Вештините за секојдневен живот предвидуваат успешни резултати од вработувањето дури и повеќе од когнитивните или комуникациските вештини. Скалирање на постигнување на цели за мерење на индивидуализираниот напредок и индивидуални програмски планови, ЕФ, успешно користени од организации како што е Гласот за аутизам КЕ на Кипар. Модулот нагласува практично учење преку структурирани активности кои градат вештини од реалниот свет за самостоен живот.